го приметивме, го уловивме. Тој значи сега настанува да видам, да ги фокусирам доказните елементи за да најдам кој е од каде. Прегалница стенка од ниската еколошка свест. Непречистените отпадни води од домакинствата, лошите земјоделски практики, рудниците и другите индустријски капацитети и пресудуваат на најголемата река на истокот. Оловото останува на дното и од тоа олово ние можеме да бидеме несрекни што цел живот ќе биде реката загадена. Голем дел од пречистителните станици се надвор од функција. Во водата присутни концентрации на фосфор и на нитрити, но и цинк, бакар, олово и манган. Како да се спасиме од темпираната еколошка бомба? Гледајте, Разбистри се!